Winning is not a marathon. It's a sprint without a finish line. Ако мислите дека ова не е точно, епизодата со Дарио ја има. Објавена е више. Слушнете го пейсот негов кој беше на 1 километар, додека трае маратонот. Земете го просекот и истрчите 1 километар. Па како веден бе 200-тка? 200-тка. 1 километар у тој пейс. Он така трча 42. 200-тка. И она Rome wasn't built in a day. Да бе, ма бил граден секој ден 1000 денови. Да. Кошаркариве преку ноќ не стана. Даде 1000 дена секој божји ден. И тука има многу ја концепт. Stop managing time, start managing focus. Start to manage focus. Да, јако. Тоа е многу добро. Знаеш како ги размислиш вака малце, вика времето, вика кога чукува од горе надоле 5, 4, 3, знаеш како да ти истекува. Еј, уште колку време ми остана, Ако ја менаџираш фокус, не те интересира времето. Него си затворен во работата што треба да се сработи, регардлес од времето. Ти ако ти ставиш временска рамка за зашто многу луѓе се откажуваат од многу работи, ти преска кажа. Да. Еј, па ако ми треба волку или еј, ако треба не. Работата е оваа што треба се сработи. За колку време? И плюс, дали ќе спиеш? Ако си ставиш рамка време, кога ќе заврши времето, ќе мислиш дека е завршена работата? Да. Тоа е следниот концепт. Значи, а ако немаш концепт време, ќе завршиш кога ќе е завршена работата. Е, тоа е тоа. А за да менаџираш фокус, треба да отвориш, а не да додадеш. Фокус не можеш да си на 15 ствари. Нема како. Менаджирање фокус е што треба да наредам за да бидам на едно тука. И само на едно не можеш. Тоа е. Мултитаскинг е мит. Тоа е. Докажано научно. Не може човек две работи паралелно да прави. Ова последно ти беше како клучот за сите сега до сега клак да како да. Епа еве ти како. Сите овие вака, ова е клучот. Менаджирај го фокусот. Manage focus, not time. Да. Зашто времето е дистракција и може да ти направи, како што кажа ти, кога ќе заврши времето, мислиш дека работата е завршена. И така он не му е проблем, он не живее во тој референтен систем, затоа он тренира у 4, шутира 15.000 шута, му фатило цел ден, арно да фатило цел, он не живее. Работа требаш сработи. У тој референтен систем, затоа е таа така, затоа јас стварно сум уверен дека кога некои луѓе толку многу посветиле, они стварно живеат у друг универзум, си креирале друг универзум, ние сме му чудни. Да бе. Много јако. Тоа знаеш што беше, еве ти добар пример пластичен од епизодава со програмирањето што беше со Трајков. Што кажав ти за брнаутот? Имаш таскови што не сакаш да ги правиш и можеби не ти се толку интересни и можеби ќе можеш да дадеш за 2 сата, они ти даваат една недела. И ти што прешо меѓу време ден губиш. Да. Или у твојот случај YouTube гледаш, знам дека не гледаш глупости, на YouTube гледаш поедукативни работи, ама или што викаш, така скролам јави како 7 сата. Да, пола сат, уште пола сат скролам, чуп, затварам лаптоп, завршила работа. Да. А да имаш таск што те како они што имале чемпионшип што бркале. Дали има временска кога се спремаше ти за Словенија? Тоа е. Таа е работата. Не гледаш ти на саат, ти ватите ги гледаш на точакот. Пейсот го гледа Дарио на маратон кој треба да го трча. Не се замара он колку време поминало. Зашто ако си во тие вати, ако си во тој пейс, резултатот ќе биде тој. Тоа е многу проста математика. Абе, роботски човек. Да? Роботски. Секоја што точно. Сега пијам, сега јадам, волку треба вадам, и не ни мислиш. Нешто со време поврзано те тангира. Само екзекјушн. Нема што, само екзекјут. Временски можеш да видиш колку поминало за да се напиеш се. Да. Е, на 10 минути пијам голтко. Тоа беше голем Ама си у процесот. Mind shift и за време на перформансот на трката, ама тоа го има вчитано со намера како до подобри резултати. За кој ќе дојде трката да се фокусираш на екзекјушенот, на процесот, оти тогаш и резултатот ќе дојде. И ја не се замарав леле колку на саат одиме, дали сум тоа ме, не. Ти имаш работа. На оваа трка работата ти е толку да пиеш, волку energy output, толку вати, волку оваа машина и треба толку гориво, волку улје и вака да работи и точка. Ти си 4 сати, да, non-negotiable буквално. Ти си 4 сати машина што има таскови. Ова и оп, заврши, 3.55 и добро, и 30. И добар резултат направи. 30 овако. За 2 места на светско. Јајте. А за време на овакво нити си знаел кај си, што си, не постои универзумот. Па ете во фокусот си таму. Фокусот е. Значи не постои, гледаш, значи да. Кај си фокусиран таму, не приметуваш, Коби не приметува сала, Джордан не приметува. Затоа и во утакмици оноа со губење на кајтерот. Он често што го користат. Да, Смет Барнс. Кој му прави сака да ме ќе омамне со топка, бе, не трепнува, бе, он не. Тој не знам дали го видел. Не, тока бе, Коби решава следи на наредниот напад. Што ќе се деси ако ја зема топката? Многу убав мајндсет е тоа. Убаво се. Стално кога ја читам книга се осеќам дека ништо не е невозможно. Да. Онака ти па можело бе. Иако ја овој пат малце поише ми беше книгава како окей, има неколку индивидуи за кои што се на друг универзум живеат. Да, ја од попрактичен аспект што можам вака да уловам ситно тук таму и мислам дека баш убаво. И ги трга сите изговори на зашто другите не успеале како вие. Да. Ама мислам дека на епизодава конкретно сега да кажам дека ти ги посочи баш моментите што до негде можеме сите да си ги примениме. Да, за секој човек.